Третпат по 1998 и 2006 година, Австрија ќе председава со Советот на Европската Унија. Овој пат под мотото Европа која штити, приоритет на канцеларот Себастијан Курц ќе бидат прашањата за миграцијата и безбедноста, конкурентноста на Европската Унија, како и понатамошното приближување на земјите од Западен Балкан кон Унијата. Австрија, која веќе подолг период се ангажира околу Западен Балкан, сака да го задржи фокусот што Бугарија за време на своето председавање го насочи кон овој регион. Ќе бидеме силно посветени кон постигнување напредок во преговорите со земјите од Западен Балкан, бидејќи силна Европска Унија подразбира членство на државите од тој регион. Во спротивно, Европа нема да биде целосна. Тоа би довело и до губење на земјите од Западен Балкан, бидејќи некои други држави како Русија или Турција би го прошириле своето влијание. И тогаш наместо поголема би имале помала стабилност, а стабилноста во Австрија и во Европа зависи од стабилноста на Западен Балкан. Председавањето на Австрија доаѓа во момент кога во Унијата владе големо неединство. Од една страна се Германија, Франција, Луксембург и Шпанија кои се залагаат за единствени решенија, особено по прашањата поврзани со бегалците. Додека нивната политика за бегалците е насочена кон солидарност со земјите кои се посебно погодени од миграциите. На другата страна се земји, меѓу кои и Австрија, кои сметаат дека овие прашања треба да бидат во фокусот на поединечните влади на државите на Унијата. Унијата треба да се занимава со прашања кои се однесуваат на заштитата на надворешните граници и надворешната политика и да се повлече од малку поважните прашања кои треба да останат по надлежност на националните влади, региони и локални власти. Еден од големите предизвици за третото председавање на Австрија со Унијата ќе биде Брекзит, особено поради фактот што се очекува да биде постигнат договор до октомври, со цел процесот на ратификација да биде завршен до крајот на март следната година. Трошоците за време на председавањето се проценуваат на околу 43 милиони евра. Канцеларот Курц на 3 јули ќе се обрати во Европскиот парламент во Страсбур, а на 5 и на 6 јули еврокомесарите ќе допатуваат во посета на Виена.